Здраво на сите и добродојдовте во новото видео. Во ова видео ќе биде прикажано што е тоа опцијата Reset This PC и кои можности ги нуди таа. Ќе почнам со еден краток вовед. Reset This PC е опција која што овозможува да се преинсталира компјутерот без креирање на clean installation. Кои две главни опции ги нуди оваа можност и кои се двете подопции кои што ги нуди, ќе видиме во продолжение на ова видео. Да не должам многу, ајде да започнеме. Одиме да видиме како можете да одите до опцијата Reset This PC и ќе ги кажам опциите кои што ги нуди таа. Значи, одите во Settings и напишете Reset This PC. Океј. Кога ќе кликнеме тука, вие треба да одите во Recovery Options и каде што пише Reset This PC да кликнете Reset PC. Е сега, како што можете да видите, тука ги дава двете главни опции кои што ги има. Тоа се Keep my files and remove everything. Keep my files, значи ги бриши апликациите и сетинзите кои што ги имате во вашиот компјутер, но ги зачувува вашите персонални фајлови. Другата опција е Remove everything, таа бриши се, значи и апликации, фајлови и сетинзи во вашиот компјутер. Значи, кога ќе кликнеме Keep files, вика дека ова нема да оди многу долго. Е сега, што имаме тука? Кога ќе кликнеме тука, ни вика дека можеме Windows-о да го спуштиме преку Cloud Download, тоа е првата опција, или да имаме Local Reinstall. Со првата опција се овозможува да се спушти оперативниот систем Windows со сите нови апдејти кои што ги има и да го реинсталира оперативниот систем Windows. А другата опција е Local Reinstall, која што овозможува реинсталирање на оперативниот систем ваш со помош на фајловите системски кои што ги има во вашиот компјутер. Сега јас нема тоа да го правам. Одам back и Remove everything, кога ќе кликнем исто вика this not long, таму што пишеше не ми текнува, нема врска, и ги имаме двете опции. Јас од овие двете опции имам користено Local Reinstall и ги потреби, значи, фајловите, ама како главна опција ја користев Remove everything, пошто сакав се да избриши комплетно, а преку Cloud Download немам симнато до сега. Да, кажав дека може да се инсталира без праење на бутабилно CD или бутабилно USB, односно без clean installation. Е сега, овие можности кои што ги нуди се побавни од clean installation и со Reset This PC не се овозможува да правите форматирање на партициите на дискот, односно да ја менувате големината, дали ќе имате една партиција или ќе креирате повеќе партиции и така натаму. Тука ги нема. Тоа беше се што имав да кажам за ова видео, а ние се гледаме во наредно. Чао!